Добро почитувани, по хаварија во рек Битола. Повторно, од мрежа е исклучен блок 1 заради хаварија во котелскиот дел, а само по неколку дена заради нестручна санација. Блокот 2 е оставен на технички минимум заради испад по нестручен ремонт. Блок 3 ќе биде подолго време надвор од употреба и не се знае кога ќе проработи по тешката хаварија. Почитувани, граѓаните добиваат скапа струја од УВОЗ, која што денеска изнесува цената 250 евра по мегават час, односно 5 пати поскапа од производствената цена за мегават час на рек Битола, со што секој ден дупката на Елем се зголемува за неверојатни 1.500.000 евра. Веќе е и заборавено кога последен пат се работело со трите блока тука во рек Битола, што ниеднаш се нема случено во времето на така наречените, само наречените шампиони во енергетиката од СДСМ. Знаејќи дека Елем е државно предпријатие, овие загуби ќе ги платиме сите ние, поради лакомоста на Васко Ковачевски и кланот Заеви. Веќе ги плакаме со префрлувањето на 65 милиони евра од буџетот кон сметката на Елем. И се тоа во тек на грејна сезона. Почитувани, производството на струја од рек Битола е сведено на минимум или воопшто го нема, а причината е една – испумпување на што поголемо количество на пари, прикриено под назнаката ремонт на блоковите, бидејќи онаа назнака ископ на јаглен веќе е излитано клише. Во рудниците на рек Битола исто така е критично. Годинава се потрошија 60 милиони евра за ископ на јаглен, а јаглен нема ниту за еден месец. Ископ рече си и да нема. Дел од багерските единици се надвор од погон заради хаварија, а дел, дознаваме, се намерно тргнати од производствениот процес на јаглен во корист на камионскиот транспорт на надворешни фирми. Почитувани, доста се лаги, доста е криминал. ВМРО ДПМН бара наитни оставки од сиот раководен тим предводен од Васко Ковачевски, тука во рек Битола, како и формирање на принудно раководство составено од енергетичари со цел спас на Елем и спас на рек Битола, односно спас на она што остана од нив. Ви благодарам.